како да кажам, со жалење го слушав сето она кое што против кандидатот на Јовица го кажуваше во една екзалтирана состојба, не знам дали беше тоа специфичен момент за него, но мислам дека направи голема грешка. Направи голема грешка пред се за кандидатите за градоначалници од истата онаа коалиција од која што тој настапува. Замислете што ќе се случува сега во Тетово, во Струга, во Дебар и во одредени други општини. Така што толку себичен потег од политичар до сега поновата историја Македонија не видела. Да влегува, да мисли само за себе и својот кусоглед интерес, а при тоа да ги занемари сите останати кои што исто така се борат во вториот круг за градоначалнички мандат. Навистина со жалење, исто можам да истакнам што изминативе денови со голем број претставници на меѓународната заедница, многу влијателни, зборувавме многу сериозно, бидејќи тоа стигнало и до нив, така што и тие гледаат со големо жалење и просто со неверување тоа што го слушаат, дека некој во 21-от век може да користи таков речник. Ви благодарам. Кој имате прашање?